Денеска и утре Берово живее во знакот на дипломатскиот прием кој по повод новогодишните и божикните празници го организира председателот на државата. Практиката да се излегува надвор од македонската метропола почна минатата година кога ова случување за прв пат беше организирано во Битола. Скупно 56 представници на странските амбасади и мисии во Македонија го потврдиле учеството на годинешното издание на дипломатскиот прием, меѓу нив во најголем број амбасадори и консули. Берово ќе се обиде да се представи во најдобро можно светло со оглед на фактот што утрешната програма вклучува посета на градскиот музеј и на манастирскиот комплекс Свети Архангел Михаил. Еве токму нашата општина е одбрана за еден така голем настан кој ние треба да бидеме добри домаќини и да ги пречекаме сите амбасадори во Република Македонија. Покрај честитките за поуспешна и попросперитетна година на станските дипломати, Иванов се очекува да им ги представи македонските амбиции на внатрешно и на надворешно политички план и во контекст на престојните избори. Според агендата на приемот, обреќен е стариот по години стански амбасадор, во Динава тоа е амбасадорот на Албанија Арвен Чејку.